Нов голем успех и стандардно прво место за штипјанецот Дејан Митров, кој освои нов златен медал на силен меѓународен турнир во Кичево, каде конкуренцијата била тешка. Митров стигна до златниот медал со тешки борби, исклучително квалитетни натпреварувачи, но златниот медал сепак доаѓа во градот под Исарот. Јасната најава. Вчера се одржа меѓународен турнир во Кичево, пелеванско борење. Конкуренцијата беше навистина жешка и пеколна, како и времето што е, но со оглед на подготовките кои ги имавме, сме задоволни од борачкиот клуб Дејан Митров кој што настапи. Сакам да потенцирам дека на овој турнир масовно зема учество наши пеливани. Овде беше спој на младоста и искуството, и повозрасните и помладите јавуваат сѐ поголема желба за овој спорт и тоа е еден податок кој навистина ме радува. А што се однесуваше до натпреварувачкиот дел, имаше навистина, како што реков, пеколна конкуренција. Самото тоа дека имаше 11 пеливани од Турција, а знаеме дека основоположник на пеливанското борење е Република Турција, ни говори за фактот дека навистина беше тешко да се стигне до златниот медал. За пеливаните на штипскиот клуб е голем предизвик да настапат на еден ваков голем меѓународен турнир со силна конкуренција. Искрено да ви кажам, на нашите пеливани е голем предизвикот кога станува збор за меѓународен турнир, со самото тоа дека имаме учество најчесто од балканските држави, Бугарија, Косово, Албанија, Србија, Грција и Турција, и секој успех кој што ќе се оствари на меѓународен е навистина и со поголема тежина и со поголемо значење. Пеливаните на штипскиот клуб имаат голем напредок, а за што и самиот Митров ни потврди дека е задоволен од нивниот развој и прогрес. Напредокот е навистина во нагорна линија. Овде имаме поголема масовност и од таа масовност која очекувавме, но интересот кај младите, како и кај повозрасните, кај оние кои што се поискусни, е сѐ поголем и верувам дека овој тренд на зголемување на интересот за пеливанското борење ќе продолжи во иднина и со цел да можеме да приложиме одлични борби, организации, да може штипската јавност да ужива и да го запознае овој спорт одблиску. Од нашиот клуб зема учество 11 борачи, од кои морам да ги издвојам Марио Ананиев, кој имаше две победи, морам да ги спомнам тука и поискусните Горан Ангелов, Стојанче Данилов, Аце Арсов, Сашко Арсов, Кристијан Димитриевски и останатите кои прикажаа забележителен настап и со самото ова си даваат мотив за следните предизвици кои не очекуваат, уште посилно да се претстават самите себе си и нашата општина. Пеливанскиот клуб на Дејан Митров веќе се подготвува за следниот предизвик, а тоа ќе биде учество на нов пеливански турнир во Велес, кој е закажан за 3 август.